Еден од првите OpenAI тестери. Човек кој што интензивно се занимава со вештачка интелигенција и ја напишал книгата AI Journey. Претседател и основач на Здружението AI Now. Суад Сефери во оваа епизода на Newbies. Суад, добре дојде во Newbies. Добро ве најдов. Вака сега седнати еден наспроти друг да зборуваме за вештачка интелигенција, некој ќе рече што имено вие, зашто токму Суад да зборува за тоа? И ако те прашам зашто токму Суад да зборува за вештачка интелигенција, што ќе ми кажеш? Што било пресудно во твојот живот за да влезеш и да се заинтересираш токму за тоа? Па, првично јас сум во IT индустријата, не знам, 25 години, можда и повише. И цело време во IT индустријата до сега не се сменило ништо, мислам, поконкретно како што е вештачка интелигенција. И сум еден од првите бета тестери на OpenAI од 2021, втора, таман тогаш кога излезе. И од тогаш почнав да се занимавам со ова, и на тој начин навлегов во вештачка интелигенција. Од една страна велиш долго се занимавам, од друга страна велиш навлегов, ама сега е ова многу, многу важен момент. Заради тоа што е важен момент, реши дека, аха, треба да направиме здружение кое што ќе даде некаква поддршка на променава што се случува? Па, ние како организација се собравме, да кажеме, во подрум. Едно пет-шест души, и сите пет-шест души се професионалци кои имаат искуство исто како јас, по 20 и нешто, значи, го имаме Сеад Џигал, што е професор во Балкански универзитет, го имаме Бојан Стојковски, што е главен уредник на IT.com.мк, имаме Билјана Димовска, исто она работи за странски пазар, Александра Тодоровиќ, она е новинар, што ни ја води цела комуникација и PR. Значи, целиот концепт е, се собравме едни луѓе што се имаат многу големо искуство и нашата цел е, значи, да ја приближиме вештачка интелигенција до луѓето во Македонија, зашто забележавме дека цело време се зборува за вештачка интелигенција, меѓутоа или е премногу технички, или е премногу далечно и луѓето доаѓаат до некоја заблуда. И сакавме да направиме нешто што ќе биде конкретно, корисно, што ќе отвори диалог како ова технологија влијае во секојдневието, не само во IT секторот, туку и во образованието, во правото, во медиумите, па наскоро и во медицината, каде што веќе почнува да функционира тоа како сегмент. Велиш заблуди, со кои заблуди се соочувате? Што е она што сакате да го разбиете преку активностите на здружението? Па, значи, првично сакаме да направиме некој, тоест се работи на тој бренд, не бренд awareness, туку AI awareness, каде што луѓето не треба да го користат тоа само како translate или како пишување на мејлови. Значи, има многу други работи и каде што може да се инвестира, пример конкретно во медицината, значи, јас направив едно истражување со неколку снимки од, не знам, 9 месеци пациент што се лечи, за да ми даде вештачка интелигенција конкретно што треба лекарот да му даде понатака, која терапија и кои чекори треба да ги превземе лекарот. Значи, не е само да го користиме тоа само за пишување на мејлови или само за translate, не знам. Треба малце посериозно да го сватиме тоа, затоа што вештачка интелигенција обично постоело одамна во светот, меѓутоа последниве години стана малце поактуелно, актуелна тема и сите светски компании почна да вложуваат и тоа почна, значи, да има голем раст во пазарот, а и во технологијата, каде што ова е една нова трансформација, не знам дали се сеќавате од времето на dial-up, кога се конектиравме на интернет, па дојде трансформација до мобилни телефони, каде што немаме потреба веќе за dial-up. Истиот начин се развива и вештачка интелигенција, каде што луѓето, сакаат, неќаат, мора да се прилагодат и да влезат во системот на вештачка интелигенција, кој што веќе се користи. Тебе лично, во која индустрија најмногу те возбудува влезот на вештачката интелигенција? Каде мислиш дека ти има најмногу примена за добро? Примена за добро, значи, може да има во екологијата, може да има во global warming, значи, за да наоѓа решенија како светот да се справува со глобалното затоплување, за да има некој ефект, затоа што сите што моментално придонесуваат во тоа нема некој многу голем ефект. И ако се земе малце посериозно тоа, затоа што има и други алатки, не е само ChatGPT у контекст, каде што може да придонесат за тоа. Освен тоа имаме и за медицината. Правев еден ресерч исто така во UK, кога бев со едни радиолози, и имавме снимки така од 4 години снимки, значи, и моравме да направиме еден разговор со ботот, да кажеме, едно 6-7 сати, затоа што треба детално секоја информација што треба да ја знае, треба да ја внесеш, за да имаш конкретен фидбек за што треба да се случи понатака. Која е веројатноста дека во таков сетинг, добро обучен, може да замени радиолог? Е, исклучиво на конкретниот пример. Така, види, значи, радиолозите нема да се заменат, ни работните позиции нема да се заменат. Значи, вештачката интелигенција е дојдена како сојузник наш, како асистент или не знам како би го нарекол. Меѓутоа, ќе има еден мал проблем, каде што, пример, да кажеме, ти си новинар и го водиш новинарството класично, како што знаеме сите. И доаѓа еден млад новинар со вештачка интелигенција и е Те прошишува. И е многу подобар од тебе, реално, и тука е само таа проблематика што би можело да се случи, иако сите го кажуваат тоа дека ќе има job replacements, ова, она, нема, значи ќе има автоматизација на процеси и ќе има луѓе што се обучени со вештачка интелигенција за да бидат попродуктивни во било која компанија или сфера. Мислиш ли дека на луѓето им е застрашувачка примената и сѐ она што може да ја направи, па заради тоа чувствуваат отпор? Па, обично, претходно, значи, пред да станам претседател на невладината што сме отвориле сега, работев за една UK компанија исто, и таму имаше стаф од 800 до 1500 луѓе, јас бев head of department, IT department, и обично, кога јас менував нешто таму, сите се плашеа од challenge, од change. И најголемиот проблем во светот, отпорноста доаѓа од стравот на што е следно. Од непознатото. Од непознатото. А тоа непознатото фактички е многу добар асистент, личен асистент, значи во животот, во работата, во секојдневие. Ние веќе користиме. И новите апдејт што се на телефони од Apple, од Android, значи под автоматизам, новиот апдејт ти доаѓа, Gemini го имаш на Android, ChatGPT веќе е вклучен во iPhone, во новиот iOS. Значи, мора да се прилагодиме. Сакаме, неќеме. Спомена дека не е само ChatGPT. Факт е дека, особено оние кои што малку подследуваат вести од тој свет, гледаат дека секојдневно се појавува некоја нова алатка, некоја нова примена. Дури чувствувам дека сме толку многу преплавени со информации за нови алатки и примени, што имаме чувство дека не успеваме да проследиме сѐ, дека заостануваме во однос на тоа што го знаеме. Имаш ли некаков совет за систематизација на тоа што се појавува, во смисла што да користам, што да не користам, како да проценам брзо дали ова ми е корисно или не, за да не си го губам времето учење на некоја алатка што веројатно нема ни да ми треба? Па тоа ни е една од главните цели, значи, на невладината организација што сме освоиле, за да им дадеме на луѓето некој гајд, што треба најдобро и тоа што тебе ти треба да го користиш, па ако треба и да го платиш, ќе го платиш, ама знаеш дека 50% од работата ти е завршена. Има многу алатки, најголемите алатки се ChatGPT, од која се истакна како прв во пазарот, после тоа Google мора да има конкуренција на секаде. Microsoft се движи малце поспоро од другите, меѓутоа е многу стабилен и Microsoft е единствена платформа што ја има интегрирано цела вештачка интелигенција во системот, каде што ти дозволува да си креираш твои персонализирани агенти, да правиш што ти сакаш. Сега гледам и Google го пушти тоа во употреба многу скоро, пред некој ден. Истото се случува и на Google. Значи, ќе дојде моментот каде што ние, кога ќе бидеме веќе систематизирани, под автоматизам тоа ќе ни биде како додатен модул и ќе ни биде секојдневие. Меѓутоа, секој сака да се пробие моментално во пазарот и затоа има многу милијарда алатки. Меѓутоа, кога нешто ние сакаме да постигнеме, нормално дека треба да истражуваме. Има алатки од типот на видео креации и слики, тие се малце поспецифични, зашто не секој од овие големите ги нуди како добри алатки. И една од целите ни е тоа, значи да, во зависност од кај што ќе одиме, Потребата, да. Не, кај што ќе одиме и кај што ќе имаме презентација. Значи, во зависност од тоа ги креираме тие презентации за да видиме и објасниме што треба најдобро, пример за новинарство или за било која друга сфера. Спомена презентации, тоа е една од тактиките на асоцијацијата, планирате да имате наменски презентации за различни индустрии. Како се замислени активностите? Па ние веќе имаме и веќе функционираме на тој начин. Јас присуствував на неколку настани и еве во петок сум поканет во Универзитетот во Нови Пазар, каде што исто така во име на невладината ќе имам еден мини воркшоп, исто така ќе ја презентирам и мојата книга, што е прва во Балканот напишана за вештачка интелигенција и едва ја извадив на Амазон, нашиве платформи се, морав да станам, не знам, експерт по финансии. Зошто? Амазон бараше нешто посебно? Да, да. И, значи, ние сѐ уште сме, не знам, во тие малите чекори. Overall и светот е во киндергарден фаза, не е нешто сјајно. Меѓутоа, ова е некоја маска каде што секој сака да продаде нешто, секој сака да прави нешто, а функционалноста ги имаат, пример, три-четири компании што се недоминантни и тоа е тоа. Добро, ја имаме книгата на Амазон. И сега, ако те прашам, зошто книга во ова дигитално време, како треба да функционира, како водич, како потсетник, како, што содржи за да ни биде вредна во секојдневниот пат кон усвојување на AI? Книгата е на англиски јазик и поделена на два дела. Значи, едниот дел е објаснување како вештачка интелигенција функционира. Затоа што кога ја имав првата промоција во Шведска, токму за тоа отидов. Значи, ме поканија општината на Малме, бев на прва промоција, бев во Шведска и за тоа зборував. Луѓето не знаат како вештачка интелигенција функционира overall. Значи, не знаат. Тоа е првиот дел, каде што објаснува што е deep learning, што е machine learning, што е natural language processing, фактички од каде доаѓа процесот за да ти добиеш фидбек со вештачка интелигенција. Вториот дел е roleplay chapter, каде што сум ги покрил скоро сите индустрии, и додадени се промптови, каде што тебе те инспирира и ти дава знаење како да извлечеш од алатките што ги користиш, ChatGPT, Gemini или било кој, максимално информација или тоа што ти треба. И тој дел од roleplay фактички сум го крстил затоа што ти комуницираш со ботот и ботот ти дава информација. И ти треба да знаеш што да го прашаш за да добиеш конкретна информација. И со тоа можеш фактички да извлечеш доста информации. Е, сега, тука е потешкиот дел. Како да знам што да прашам? Има ли некоја, не знам, имаш ли некоја препорака по однос на тоа како да размислуваме во процесот на генерирање на прашања или насоки за моделот? Значи, тие се делат на три или четири модули, да кажеме, сега. Значи, треба еднаш да знаеш контекст, што сакаш да постигнеш. Кој е контекстот? Па после треба да знаеш која команда да ја дадеш. Затоа што ако дадеш некоја команда, пишуваш за новинарство и даваш команда за медицина, и он ќе се збуни тука. И обично, кога му даваш команда, треба да му кажеш дека ти си во другата страна лекарот, ти си новинарот. Ти си новинарот од TEDx, или, не знам, ти си новинарот што е најдобриот во CNN. И на тој начин фидбекот на информација, тоа што ти го враќа е малце по у тежина, фактички. Освен тоа, доколку си студент, и тоа треба да бидеш многу претпазлив, кога бараш нешто за да ти заврши некоја задача или да ти каже како да функционираш, затоа што сега има и нови алатки што гледам дека големите универзитети ги користат за да ловат плагијат за студентите. Така. Мислам дека е многу корисно, затоа што не е поентата да го напишеш само и да не те откријат дали си го позајмил од некаде, туку поентата е да стигнеш до тоа да апсорбираш многу знаење и начин на кој што би селектирал: ова е корисно, ова не, на ова можам да градам дополнително, ова не ми се вклопува. Една од најфасцинантните за мене карактеристики на моделите кај оние reasoning е тоа што ми поставуваат прашање. Тоа го сакам најмногу, затоа што не можам да си замислам дека можам да му дадам сеопфатен промпт и супер ми е кога те ме допраша нешто за да можам да си докажам. Ај, заборев тоа да ти кажам, така. Како да го совладаме тој момент дека треба да бираме што да користиме, дали е, не знам, класичниот 4.0 на ChatGPT или Reasoning или Canvas, имаш ли насоки по однос на тоа кој од кој профил треба да користи каков модел? Значи, вештачка интелигенција во глобала се дели од три дела. Значи, првото е Narrow AI, се вика Narrow AI, второто е General AI и третото е Super AI. Narrow AI е фазата кај што ние се наоѓаме сега. Narrow AI фактички функционира со една команда. И интелигенцијата на Narrow AI е малце пониска од човечката. За разлика од Narrow AI, General AI може да прави мултитаскинг команди и може да размислува equal to човек, значи еднакво на човекот. Super AI не збориме. Да чекаме да стигне. Да. И сега, Narrow AI, тоест 4.0, не 4.0, o3 mini, мислам, или o3, кога излезе од, да, кога излезе, значи, OpenAI ги изгради темелите за General AI. Значи, со тој излез на o3. И сега ние користиме 4o. Значи, сега да кажеме, цигла по цигла, тоа се гради и се води кон General AI. General AI, значи, како што ти кажав, даваш команда и му кажуваш: „Резервира ми три хотела, дури со цените види таму, попусти сакам.“ И на тој начин тоа ќе треба да функционира. И темелите се веќе изградени, одиме кон тоа. Значи, за да ботот што ти комуницираш биде мултитаскинг, не биде само еден таск, туку да има повеќе таскови и истите таскови да ги врши истовремено. Е, сега, кој ќе го земе знамето за овие што ќе се прават измени, значи и Кина е во игра, не дека не е. DeepSeek, гледам дека има нешто ново што е DeepSight се вика, значи тоа е во девелопмент делот, каде што му овозможува на програмерот да креира апликација без да биде програмер. Значи, нема кодирачко знаење? Нема кодирачко знаење, no code, и тоа DeepSeek го прави. И овие другите го прават, ама DeepSeek има нешто специфично што другите го немат. И сега тука е таа борбата што ќе се знае кој ќе биде. Ама ако немам кодирачко знаење, да ми напише нешто, врска немам дали е добро или не. Пак некој треба да го провери. Да, меѓутоа, доколку тоа ти заврши тебе 90% од работата, 10% ако платиш еден девелопер, не е страшно. Аха, да. Ама види, па тука се јавува една друга ситуација. Што правиме со джуниор позициите? Кој ќе ги расте тие джуниор позиции, кој ќе им даде шанса на новите ако не ни требаат во таа фаза? Да, значи, тоа би можело да биде проблем, меѓутоа, како што нагласив, овие големите компании што се малце поголеми, јас бев во таква и знам како е, значи ние секогаш им обрнуваме многу внимание на тие интерншип што се јуниор, за да ги учиме, се однесуваме многу подобро со нив отколку со другите. Значи, има еден таков мини протокол каде што луѓето сѐ уште имаат емоција. Тоа е многу важно. И за нас е многу важно, зашто ако влегуваш ти, зборуваш со ChatGPT, он ти одговара cold, без емоција. Сепак ние сме тие што треба таа моралната одговорност да ја чувствуваме сами. Е, сега, кога влегуваме во таа моралната одговорност, во етичноста, во емоцијата, се поставува прашањето, кој ги поставува етичките рамки на вештачката интелигенција? Не само по однос на тоа дали е автор на тоа што го направила, дали има авторски права, дали е, не знам, дали сте коавтори, туку и од аспект на тоа, имаше еден пример, адвокатска компанија ги става своите договори во алатка со вештачка интелигенција за да прави алатката ревизија и по извесно време, всушност, не сфаќа дека во полисите, во privacy policy, всушност, моделов има право да ги користи тие понатаму за генерирање, се појавуваат истите нивни темплејти во одговорите на други. И тука се ствара и страв и паника. Шо во таква ситуација? Како да ја маркираме територијата, што треба, што не треба, што е етички, што не е? Така, значи, како прво, рачунај дека интернетот ти е твојата, не интернетот, него твојот акаунт, каде што користиш ти работи, влегува малце во cyber security сега. Ти е куќа. И некој влезе, ти го земе клучот и ти го, или ќе ти украде некое цвеќе и ќе излезе, ти не си видел. Ова функционира на тој начин, каде што колку информации му пласираш ти, он тие информации ги зема и ги користи од тебе и им ги дава на другите. Зошто македонскиот некогаш се меша со бугарскиот? Мислам, сите сме виделе. Затоа што во Бугарија малце повише се користи и информациите што ги има од Бугарија ни ги дава на нас. По тоа ќе знаеш дека Македонија малце помалце го користи како алатка. Меѓутоа, кога излезе, нели, ова беше тренд со сликиве, со цртаниве сега. Да, да. Џибли. Да. Кога излезе тоа, никој не седна се запраша кај оди таа моја селфи слика. Знаеш, дали се продава негде, дали се зачувува негде, како се зачувува. И исто дел од програмата ни е, значи, да се однесуваме етички, да се однесуваме одговорно и да објаснуваме што е етика во вештачка интелигенција. Значи, ова е дел од тие малце подлабоки размислувања, затоа што младите генерации, они не размислуваат, се сликаат и сакаат цртана слика, он толку. Не се прашува кај оди таа слика или кај оди тој документ. Затоа креиравме ние еден наш македонски LLM, каде што е open source и затоа е отворен, секој може да го користи. Моментално е со база само на Википедија. Има едно 6 гига, мислам дека, база и функционира во контекст како другите ботови, само што на македонски јазик. И целта ни е тоа цело време, значи, да се развива, да се развива, за да има информации во врска со Македонија. Во план е да, ако можеме да ги собереме сите јавни документи што веќе се јавни, за да ти кога ќе влезеш и бараш некој документ, под автоматизам го добиеш документот или податокот или информацијата или членовите на законот или било што. Меѓутоа, сето тоа е процес и нормално дека со тек на време ќе биде и тоа. Тоа ни е една од визиите. Супер идеја, ова со документите, особено ако можеш да си поставиш во природен јазик прашање без да мора да размислуваш како ова правник би го кажал или кој киворд ова би го ми се појавило тоа што го барам, тоа е одлична идеја. Исто имаше една ситуација кај што прочитав дека некоја жена решила сите manuals, овие прирачниците од домашните апарати, да си ги стави у ChatGPT и во секоја ситуација кога има проблем да го праша за тој и тој апарат што да направам, ми светка таа сијаличка. Топ идеја. А ChatGPT, доколку го купиш таа купечката верзија, ти овозможува проекти и во самиот проект ти можеш да му кажеш како он да се однесува. И можеш да му прикачиш и фајлови, да кажеш имаш 50 документи, ги прикачуваш и ќе му кажеш од сега натака однесувај се вака и вака одговори ми. И на тој начин Супер. веќе, да, веќе функционираш. Затоа ти викам, значи, битно е да тоа го чувствуваме ние како нас сојузник, како наш што ни помага, асистент. Не треба тоа да го сваќаме ние трагично или Спомена ако го купиш, а сметаш дека се оправдани цените и вложувањето и плаќањето на платена верзија? На било што, не само на ChatGPT, било која алатка. Види, во Македонија, според нашиот стандард, мислам дека е малце скапо. Обично Netflix е многу добро ориентиран кон другите држави и за македонски пазар Netflix е 5 евра, мислам дека. И треба и овие големите компании да размислуваат на тој начин, затоа што доколку он го продаде во Македонија 5 евра и таму 20, ќе профитира и од Македонија и од таму, меѓутоа тоа е веќе друг дел од овакво функционирањето. Меѓутоа, како корисник треба да ги плаќаме. Да, како корисник треба, ја го плаќам еднаш на неколку месеци, зашто некогаш ми треба, некогаш не. И на тој начин се трудам да штедам. Иначе, убаво е да се плати доколку имаш можности, зашто да не. И освен тоа си во тек со новите апдейтс, еве со новите, што ти кажувам, проект што ти дава опција да правиш како што ти сакаш. И на многу едноставен начин можеш да функционираш, да го средиш сето тоа. Да се вратиме на она што е сега актуелно, неделава, се случува панел дискусија, се случува промоција на книгата, на саемот на книга. Кажи ни детали за тие што сакаат да дојдат. Па, ние, значи, го организираме ова со македонска издавачка куќа, само така беше? Не, Асоцијација за македонски издавачи, извини. Добро. Да. Затоа што Александра ги води сите овие работи, ја не сум доволно информиран, меѓутоа јас сум дел од панелистите, освен јас ќе биде и нашиот друг колега што е Сеат Џигал, исто и он е дел од нашата организација. Александра ќе биде модераторот. Сме ја поканили Марина Тунева да зборува малце за етиката во медиумите и во авторството и мислам дека Сашка од Сашка од Ирела, да. Да, и Сашка од Ирела е. И целиот концепт е да направиме една дискусија за да видиме кај е вештачка интелигенција во авторството и дали е добро или не, или што придонесува, што не. И на тој начин сметам дека ќе биде многу интересно, многу добро и сите тие кои што се заинтересирани може да дојдат да не посетат. Мислам дека е на 12 мај од 18 часот. Така да, да. Супер. Да зборуваме малку за визијата. На каде гледаш дека ќе се развива работата на AI Now, на организацијата, во услови на ваков интензивен развој на вештачката интелигенција глобално? Генерално, значи, има многу голем интерес за нови членови. Имаме многу голем интерес исто и од студенти, што се интересираат и затоа сакаме да имаме некои партнерства и со други невладини, што би можеле и они да ни помогнат и финансиски и проектни на било кој начин, за да можеме да развиеме некоја платформа или некој си центар каде што би можеле да им помогнеме на младите, на другите невладини, на компаниите и така натака. Значи, тоа ни е една од главните цели, за да направиме еден таков центар. И во тој центар би можеле да одржуваме и панели, workshops, работилници и што и да има потреба општеството реално. Затоа што нашите цели се многу, имаме многу humanized approach, значи имаме многу отворен пристап, транспарентна комуникација, сите членови се исти, немаме его, немаме, знаеш како функционира светот, ние не сме од тој свет. И сите сакаме да придонесеме нешто што сметаме дека ќе придонесеме и во општеството. Ги спомена и студентите и компаниите. За студентите да те прашам, кон што мислиш дека треба да се насочат, во смисла да се специјализираат, да стекнат какво знаење со цел да ги пополнат идните работни позиции во AI? Така, значи, како што спомнав за радиологот, сега ќе спомнам за програмерот, зашто обично младите идат во програмирање, во ова, во она, или во дизајн. Са, доколку си девелопер, или си фронтенд, или си бекенд, или си фул стак, било кој од нив, значи ти мора програмерскиот јазик да го знаеш. Како што ти кажав и тебе преска, значи влегуваш, креираш една апликација и што понатака со таа апликација треба да ги имаш тие програмерски skills, за да ја исцераш апликацијата до крај. Со тоа што вештачка интелигенција е тука за да ти олесни да не го пишеш кодот ти 3 месеци, туку да ти го напише он за 2 сати, да кажеме, или за 3 сати. И тука е целта. Мора да си skilled програмер за да креираш апликација со вештачка интелигенција. Мора да си skilled дизајнер за да креираш дизајн со вештачка интелигенција. Или мора да си skilled, да кажеме, лекар, каде што ти веќе ги знаеш системите, платформите и мора да имаш скил за да тебе ти олесни лично. Не се работи за, не знам, Не, прашањето ми беше поише во насока на позиции кои би биле, не знам, развој на модели, тренирање, хранење на моделот, тестирање и така натаму. Што е она што мислиш дека ќе бидат нови професии токму во тој домен? Значи, големите компании веќе имаат интегрирани интерни такви модели. Јас за тоа го спомнав и нашиот модел, зашто и нашиот модел е таков, меѓутоа е open source, за да може секој да земе и да го користи. Нашиот модел е пишан на Python и фактички сите модели се пишани на Python и колку повише го храниш, толку повише фидбек ти дава. Ние сме стаиле една база од Википедија, како што спомнав, од 5 гига, и све што има во Википедија, доколку ти го прашаш ботот, ти дава информација. Значи, има многу технички аспекти, каде што ако сакаш да го хостираш кај тебе, треба да имаш апаратура за да го хостираш кај тебе, треба да имаш сервер рум, треба да имаш спейс, треба да имаш сервер, треба многу работи, не може секој да го изведе тоа. Меѓутоа, Nvidia развила една платформа каде што ти овозможува тебе да си инсталираш во твојот лаптоп нешто такво и во твојот лаптоп локално си комуницираш и си функционираш без интернет. Тоа е за DeepSeek, мислам дека беше, дека има можност локално да се симне, не? Не, DeepSeek не, Nvidia. Има нивна платформа, има една друга исто кинеска, кинески има малце повише. Затоа што Кина обично информациите им требат на Кина. И ги краде. Да, и кога и да влезеш на интернет, фактички тие информации треба да идат негде. Јас затоа ја спомнав нашата платформа, затоа што нема никаков таков тракер или бекграунд каде што, значи, све е open, отворен код. Може би оваа варијанта на без интернет, значи ограничено користење на локален простор е добра за компаниите, заради тоа што на тој начин си ги чуваат документите, доверливи информации и за вработени, и за клиенти, не знам, договори, што год да, што год, и трговски, овие, како се викаат, индустриски тајни, на пример. Така, да. Тоа е, да, една од, значи, можностите што секоја компанија може да ја направи, доколку вложи малце, и гледам дека сите вложуваат веќе. Меѓутоа, кај нив таргет е автоматизација и продажба. Значи, они сакаат да има повише автоматизација за да не плаќат вработени и да има повише продажба за да они профитираат, скалираат, фактички, да. Затоа е многу важно секој млад или секој, не знам, што користи вештачка интелигенција, да не споделува сензитивни лични информации со ChatGPT или со било кој бот. Значи, тоа треба да ти биде како алатка, заврши ми нешто вакво, или ако сакаш да влезеш во програмерскиот дел, значи, може да ти помогне во код, или ако сакаш да ти припрема една емисија, може да ти припрема една емисија, и са, тоа како он ќе се однесува, ти треба да го дефинираш и треба да го учиш, и тоа цело време така функционира. Сметам дека овие што се плаќаат имаат некоја поголема приватност околу информациите, меѓутоа сепак све што е на интернет е јавно. Али за секој случај прочитајте си ги правилата на користење и приватност. Да. Ти благодарам за разговорот. И тебе.